Котлината во која што е расположен главниот град на Социјалистичка република Македонија, Скопје, од југ ја затвора живописната планина Водно, која што низ мноштво тераси постепено се спушта кон рамнината, низ која течат реките Вардар, Треска и Лепенец. На падините од оваа планина се наоѓа малото село Горно Нерези, во чија што непосредна близина повеќе од 800 години обстојува на времето и на честите земјотреси манастирската црква посветена на Свети Пантелејмон, заштитникот на здравието. Столетните костенови стебла со дебели сенки, изворите со студена вода и чистиот од миризливи треви напоен воздух, како трајни вредности низ вековите покрај монасите привлекувале мноштво посетители, а во тој непрекинат континуитет и денешниот скопјанец бара одмор и здравје под широките крошни на стеблата. Разгледувајќи денес манастирската црква посветена на Свети Пантелејмон во Горно Нерези, како да ни станува јасна основната замисла на византискиот принц Алексеј, синот на Константин Ангел и Теодора, најмалата ќерка на византискиот император Алексеј I Комнен. Тој немал претензии да изгради монументална градба која би се одликувала со својата големина, со употребениот материјал и со внатрешниот раскош. Неговата концепција била да изгради еден објект кој што ќе делува со својата форма, со своите куполи, со својата полихромна фасада. Византискиот принц преку своите градители ова и успеал да го оствари. Пред нас се наоѓа објект кој што по своите пропорции и по се она што градителите во него го вградиле, представува ремек дело на градителството од овој период. Дека принцот не погрешил во изборот, зборуваат складните форми на сочуваната црква, за чие градење биле употребени тули и обичен кршен камен, изваден во околината на манастирот, но со големо мајсторство претворени во полихромни површини кои го потенцираат впечатокот, како објектот да израснал од една монолитна стена исечена со вештата мистрија на непознатиот градител. Во горниот дел црквата завршува со една поголема и 4 помали четиристрани куполи.
Според сочуваниот надпис, врежен во камената греда над влезната врата, црквата била изградена во 1164 година. А ако непознатиот градител спаѓал во редот на талентираните мајстори градители, под чиишто раце обичниот кршен камен се претворал во живописни фасади, непознатите зографи живописци без сомнение ги представувале најзначајните имиња на византиските зографи на своето време. Дека овој континуитет на градежнишкото искуство се пренесувал од колено на колено, од генерација на генерација низ вековите, покажува и подоснешната обнова на куполата и незиното вешто вклопување во стариот организам на храмот, кој настрадал во 1555 година за време на еден од поголемите земјотреси што се случил на ова подрачје. Влегувајќи во црквата, уште на прв поглед ни паѓа во очи разликата помеѓу цртежот, колоритот и диспозицијата на композициите во сводот и горните партии на објектот, со оние во првата и втората зона. На што се должи тоа? Во 1555 година регионот на Скопје и Водно го зафатил голем земјотрес. Во тој земјотрес пострадала и куполата на оваа црква. Загрижените калуѓери биле принудени да побарат мајстори, се разбира за обновување на куполата, а потоа и живописци да го живописат настраданиот простор. Овој живопис од 16 век не ќе биде предмет на нашето разгледување. Нашето внимание ние ќе го свртиме исклучиво кон живописот од 12 век, дело на непознати зографи, творци кои што по своите високи сликарски вредности спаѓаат меѓу најзначајните сликари на своето време. Каква била иконографската концепција на зографите? Над цоклата, од вешто имитирани мермерни плочи, се насликани 26 светители во цел раст, кои што представуваат неповторлива галерија ликови со максимално издиференцирани физиономии. Лесно ги разпознаваме и следиме. Едни се представени како добродушни старци, задоволни од она што го направиле во животот, други како сериозни и строги, спремни секој момент да направат забелешка поради нешто, макар тоа било само посмело движење или несакано повишен тон. Едни се намуртени, како да изразуваат незадоволство од она што го постигнале проповедајќи ги начелата на христијанската религија, други пак замислени како да жалат за изгубеното време. Меѓу галеријата ликови во цел раст, посебно свратуваат внимание на себе вешто насликаните свети војни, предадени како млади и силни мажи, облечени во панцирни кошули и богато украсени туники, со комплетно наоружување и големи штитови во рацете.
Исправени пред некој од ликовите во олтарниот простор, насликани во допојасни представи, застануваме вчудовидени пред свежината на колоритот, смелиот цртеж, ненадминатата експресивност. Ликот на светителот Дамјан, како да ги содржи сите достоинства на овој единствен по својата вредност сликарски ансамбл. Разгледувајќи ги пак ликовите насликани на столбовите во источниот дел на црквата, нашето внимание го привлекуваат штукатурните рамки, копаничарски обработени со длето, водено од рака на високо опитен мајстор, во кој се насликани патронот на црквата Свети Пантелеимон од едната и Света Богородица со малиот Христос в раце од другата страна. Ликот на Свети Пантелеимон, висок и нежен младич со продуховено лице, со скалпел во десната и кутија со лекови во левата рака, како да му бил посебно драг на зографот, па во неговото сликање внесол посебни чувства, славејќи ја убавината, младоста и здравието. Во обидот да извршиме анализа на фреско живописот на нерешките мајстори, доваѓаме до сознанието дека работеле двајца главни мајстори и неколку нивни помошници. Разликата помеѓу двајцата главни мајстори ја согледуваме во прв ред во колоритот, додека цртежот и колоритот, тие работејќи заедно, успеале да го подредат на основната цел, а тоа е максимално истакнување на драматизмот, на композициите и фигурите што ги сликаат. Нерешките зографи стануваат познати токму по таа своја особеност да во ликовите на светителите додаваат елементи на внатрешни чувства, елементи кои што максимално го потенцираат драматизмот и од нив прават не светители индиферентни кон она што се случува во композицијата, туку живи луѓе кои што сочувствуваат со све она што се случува околу нив. Во втората зона се насликани композициите што ги илустрираат големите празници. Меѓу првите на јужниот зид се наоѓа композицијата Сретење, во која преку неколку посебно обработени детали, исплашениот Христос во рацете на својата длабоко загрижена мајка, спокојниот израз и одмерени движења на Јосиф, кој во рацете држи кафез со два бели гулаба, загриженото и пред одговорноста на бораното лице на свештеникот Симеон и во став на адорација кон Христос, испружената рака на света Ана, се откриваат определувањата на непознатите зографи, да ги прикажат и подвечат психолошките моменти, врзани за личностите во композицијата, подредувајќи ги движењата и изразите на лицата кон основната порака на хуманите човечки чувства. Внимателното око забележува со каква љубов се насликани сините и црвените цветови, тревата, старите глуждави мастинови дрвја во композицијата Преображение Христово и меѓу нив во различни, посебно за секоја фигура студирани пози, легнатите од силната светлина исплашените придружници Христови.
И кога тема на композицијата представуваат чудата Христови, зографот го свртува вниманието кон детали кои на посебен индиректен начин ја дообјаснуваат композицијата, збогатувајќи ја до мерка на наративна сцена. Така во композицијата Лазаревото воскресение, во преден план зографот слика сцена во која еден снажен човек со голем напор ја крева тешката надгробна плоча. Својата благодарност сестрите на воскреснатиот Лазар ја искажуваат со насолзени очи и понизни движења, бакнувајќи му ги нозете на Спасителот. Наместо вообичаената сцена на успението на Света Богородица, што се слика скоро во секоја црква на западниот зид, нерешките мајстори на ова место ги сликаат композициите, раѓањето и воведението на Света Богородица. И во едната и во другата композиција посебно се подвлечени ликовите на жените што носат посадки и девојките што учествуваат во свечениот чин на воведението на Света Богородица во храмот. Ликот на жената, што во камена вана ја капе малата Богородица, го илустрира студиозниот пристап на зографите при обработката на сцени во кои фигурите се наоѓаат во пози предизвикани од работата што ја вршат. Ваков е случајот и во композицијата Влегувањето во Ерусалим, во која со своите фигури посебно импресионира групата граѓани кои пред портите на Ерусалим го пречекуваат Христос. Меѓу нив забележуваме една мајка која секако, за да му возможи на своето дете непречено да го следи доаѓањето на Христа, го качила на своето рамо. Иако укажавме на близината на цртежот на двајцата непознати зографи, сепак подеталната и пообстојната анализа ги издвојува рацете на едниот и на другиот сликар. Така едниот слика брзо и смело, владејќи со широк диапазон сликарски постапки, во кој се манифестира неговата правокласна обука. Вториот работи во нешто помалку сигурен манир, сликајќи со нешто поразводнети бои. Но освен рацете на главните мајстори, разпознаваме и раце на помалку опитни калфи, меѓу кои би можело да се предпостави дека се кријат еден број локални зографи кои биле поканети во својство на помошници на познатите цариградски сликари. Нема сомнение дека од раците на главниот нерешки зограф излегле денес најпознатите композиции во Нерешката црква: Симнувањето на Христос од крстот и Оплакувањето Христово. Навистина, што е тоа што овие две композиции ги прави да бидат вброени меѓу најзначајните остварувања на византиското сликарство од овој период? Што всушност ги издвојува и подига на врвот од сликарското творештво, не само за времето во кое што настанале, туку низ вековите и денес кога бројни љубители на уметноста од целиот свет занемени му одаваат почит на непознатиот нерешки творец. Во еден сосема иреален простор,
во кој сината линија на небото се допира со зелената линија на земјата, е поставен голем дрвен крст, на чиишто долен дел се уште се приковани нозете на распнатиот Христос. Околу него, неговите најблиски, застанати под крстот, се обидуваат да го симнат неговото тело. Но нив овде не ги довела формалната обврска, туку силните чувства што секој на посебен начин ги искажува. Богородица го прегрнува мртвиот син, нежно допирајќи го своето лице до неговото. Нежната мајка, раскината од тешка болка, се поведува по силните мајчински чувства, не водејќи сметка за задолжителната и строго пропишаната воздржаност, што беше една од карактеристиките на стилот на византиското сликарство од претходната епоха. Со прецизност и доследност на творец кој точно знае што сака, непознатиот зограф од лик во лик, од композиција во композиција, градирајќи го драматизмот, стигнува до неговата апогеја во оплакувањето Христово и во својот занос и креативна инспирација навлегува во длабината на психологијата на моментот, во кој Богородица, низ болна гримаса на длабока жалост, за прв пат плаче над мртвото тело на својот сакан син. Згрченото лице, набраните и силно подигнати веги, усните стегнати во грч, очи полни со тага, свитканото тело и нежната преградка прават психолошката компонента да биде далеку над иконографската. Ваквите чувства се пренесуваат и на другите личности во композицијата, за да ги присилат и ангелите, подадени од длабините на синото небо, да се придружат во потенцирањето на драмата што се случува во еден ден, кога сонцето што ги осветлува фигурите не остава сенки. Со каква љубов непознатиот нелешки зограф им приоѓа на поединечните ликови на фигурите, со каква нежност ги обликува нивните лица и раце. Покажува ликот на Свети Трифун, од кој зрачи добрина и смиреност. А кога иконографската неминорност ќе го доведе сликарот во положба да наслика повеќе фигури што се движат во процесија, тогаш смислата за ритмика на телата, за реалната поставеност на фигурата во просторот, како што е случај со композицијата Причестувањето на апостолите или под неа насликаните архиереи од Великиот вход, ќе го покажат нерешкиот сликар во нова светлина и уште повеќе ќе ги илустрираат неговите бројни можности, што се резултат на исклучителниот талент и искрениот однос кон своето дело. Не треба да се заборави дека во времето кога настануваат нерешките фрески, се уште не беше насликана капелата Скровењи во Падова, од четката на славниот Ѓото, како што не треба да се заборави ни тоа дека во тој период во Македонија не можеа да постојат услови што ќе овозможат еден развој во уметноста, како што се случи во Италија во подоснешниот период. Но независно од тоа, во творештвото на сликарите кои што работат во Македонија во овој период, сепак откриваме еден нов пат, кој што не е ист со тој што се следи во западноевропската уметност, но кој што продолжува да се изградува и следи како посебен пат во македонската средновековна уметност. Нерешките мајстори и нивните соработници, секако правејќи ги првите чекори, го обележија патот по кој подосна ќе тргнат бројните тајфи на македонските градители и сликари.
Напуштајќи ја црквата Свети Пантелеймон во Нерези, нужно е да укажеме на стилските врски на овој објект, на овој живопис со претходните фрески во Македонија и тие што следуваат по овој период. Од Света Софија, од монументалниот стил на ова сликарство, преку фреско живописот во црквата Свети Леонтие во Водоча, преку фреските во Велјуса, доваѓаме до изворедното сликарство на Нерези, во кое, како што видовме, максимално е презентиран драматизмот. Она што следува по нерешкото сликарство, тоа е живописот во една исто така изворена црква, со еден исто така изворен живопис во црквата Свети Ѓорги во Курбиново, работена во 1191 година. Овој живопис представува продолжување на настојувањата што ги видовме овде во ова црква.